Учениците од основното училиште Петар Попарсов во новата учебна година рамо до рамо со нивните врсници од приватните училишта. А сето тоа, благодарение на новата опрема со која значително ќе се олесни и модернизира одржувањето на наставата. Сите средства кои основното училиште Петар Попарсов ги добива од наемот на објектот на приватната градинка Пиколини, ги инвестираше во обнова на опремата, а се со цел подобри услови на учениците и наставниците во одржување на наставата. Градоначалникот со апел до останатите училишта да го следат примерот на основното училиште Петар Попарсов. Средствата што ги добива основното училиште Петар Попарсов од издадената градинка под закуп Пиколини, тоа е најубавата градинка во Република Македонија, вкупно на годишно ниво негде над 1.700.000 денари, ги вложуваме овде повторно во училиштата, пред се во нов компјутерски центар со најсовремени компјутери, да нема дискрепанца меѓу компјутерите на кои што работат учениците во училиштето и дома. Обезбедена е една смарт табла, обезбеден е исто така мултимедијален центар, односно училница. Во сите училници, значи 12 училници ставени се LCD проектори, за да можат наставниците да ја спроведуваат наставата по најсовремен електронски пат. Исто така во рамките на креативниот центар во училиште треба да развива ботаничка градина, реконструирани се одредени нејзини делови со цел тоа да може да функционира, и наша цел е да секогаш овие средства што ги добиваат од издадената градинка секоја година да ги инвестираме во доопремување, техничко доопремување на училиштето. Покрај тоа набавени се нови клупи, нови столици, делови шкафови каде што треба особено за првачињата, и наша цел е ова училиште да се надпреварува со благодарение на средствата кои што ги обезбедува самото училиште, да се надпреварува со приватните училишта на територија на општина Карпош, а тоа е Нова, тоа е Јахија Кемал и QSA, како и другите училишта кои што овде постојат, за да создадеме една навистина квалитетна конкуренција, односно да не мора родителите да ги праќаат во приватни училишта, зашто ние ова училиште, а се надевам дека и други училишта на територија на Карпош ќе ги направиме конкурентни во делот на техничката опременост, во делот на средствата што треба да има, како и со кадрот кој што треба да го имаат овие училишта. Како што реков, ќе продолжиме и наредната година, ќе се вложува во ово училиште, односно сите училници, сите ученици од 1 до 9 оделение да може да следат настава по најсовремен електронски пат и да може да се олесни работата на наставниците, да користат програми кои што може да ги симнат од интернет, во исто време исто така се што им е потребно од интернет да им презентираат на учениците, како и во она мултимедијална сала, ако се има например часови по историја, да се презентираат историски, документарни филмови, историски филмови и така натаму, без разлика, или пак да се прават одредени опити кои што не можат со одредени помагала овде во училиштето да се извршуваат. Јас се надевам дека учениците ќе бидат среќни, во исто време ова е потик и до другите училишта каде што имаме слободен простор, тој да се издава и потоа да се користи, за да практично училиштата ги правиме само одржливи проекти кои што ќе вложуваат во наука и со цел нашите најмлади жители во општината Карпош уште од најмлади денови да се запознаваат со најсовремените технички помагала и да влезат во сферата на електрониката. Директорката Лела Николовска задоволна од реализацијата на овој проект. Според неа, на овој начин, на учениците им се олеснува следењето, а на наставниците одржувањето на наставата. Ова за училиштето значи пред се огромна радост за учениците. Целта ни е да ги научиме да учат, да им е пријатен престојот тука и да биде многу поблизок на нивните разбирања и сваќања, затоа што техниката им е сега на децата поблиска, како на најбрз начин да дојдат до она што сакаат да го дознаат, и заедно со наставниците преку нови методи и начини на работа да им се олесни начинот на совладување на знаење. Значи да посакаат да дојдат во училиште и престојот да им биде пријатен, да научат на нов начин, да научат и да откриваат нови знаења. Како што истакна градоначалникот Јекимовски, ваквите и слични проекти продолжуваат и натаму, се со цел најмладите да имаат квалитетно образование и најдобри услови за следење на наставата во нивните училишта.